тука сме на Средно Водно, да промовираме уште еден проект од мојата изборна програма за градоначалник на градот Скопје, а тоа е Ден без автомобили во викендите за Средно Водно. Имено, со оглед на тоа што се создаваат големи гужви од автомобили на Средно Водно во текот на викендите, ние ќе предвидиме за овие автомобили во катната гаража да имаат бесплатно паркирање, а исто така и на паркингот пред Нова Македонија, а потоа со автобуски превоз, со многу често, со чест автобуски превоз да доаѓаат посетителите до Средно Водно. На тој начин сметаме дека ќе ги избегнеме гужвите, воедно ќе овозможиме заштита на парк шумата Водно, со оглед на тоа што таа е еден од главните спортско-рекреативни центри во градот Скопје. Секогаш работа, секогаш Македонија. Заокружи број 13.